Карневалџиите и официјално го презедоа управувањето со градот. Од синоќа власта во Струмица им припаѓа на карневалџиите. Градоначалникот Костадинов го зеде градскиот клуч и во придружба на мажоретките, девојките во препознатливата карневалска униформа, прошета од општинската зграда до плоштадот Гоце Делчев. Новите додадени вредности се секогаш добредојдени, но есенцијата на она што ни е оставено во аманет мораме да ја чуваме како наше најголемо богатство. Дочекавме уште еден символичен почеток на струмичките карневалски сечености, кои цели осум дена, од денес па се до 1 март, ќе бидат наше добро утро, добар ден и добро вечер. А Струмица ќе биде центар на светот, како што се вели во химната на струмичкиот карневал. Токму затоа со огромна радост го предавам клучот од нашиот град во рацете на струмичките карневалисти, кои од среда до среда ќе бидат главни во Струмица. Таму клучот символично се предаде на Александар Цицимов, претседател на Карневалскиот одбор на Струмичкиот карневал, со што власта премина во рацете на карневалџиите. Ги споменав малите карневалџии. Покрај тоа што веќе 30 години го воздигнуваме нивото на струмичкиот карневал, ја проширивме неговата слава насекаде, посебно сум горд што карневалскиот дух се всадува кај младите, што е гаранција за иднината на струмичкиот карневал. Тоа посебно го видовме деновиве во изминатиот викенд, кога на еден од најголемите карневали на овие простори, младите струмички карневалисти беа примени со воодушевување и покажаа дека струмичкиот карневал навистина стои на цврсти корени. По овој чин, карневалските настани почнаа со изложбата на маските кои што низ годините ги изработувале и претставувале учениците и професорите од Средното општинско училиште Никола Карев. Далечната 1993 година, кога започнавме нашето учество на Струмичкиот карневал масовно, како што сме препознати и денес, а вечерашниот настан се поклопува со овој за нас значаен 30-годишен јубилеј. Со задоволство вечерва го споделуваме дел од нашите умилени спомени преку овие фотографии. Секоја година докажано создаваме прекрасни костими и импресивни танцови изведби. Карневалските случувања продолжуваат денеска со концертот под маски на Основното музичко училиште Боро Џони од Струмица.